Но вика, не бил ми се все присутно. Значи дома, в училище, всекъде. Значи неизбежно е дел се от нашето живение. Колко по-добро, по-рано сватиме како да го сватиме системот на кој што тие функционира. И тука нели има плејада на подактивност, заштита од приватност на интернет, парентин контрол, пристап до информации, кои су држини, па на кој начин функционираат алгоритмите, зошто Facebook ми ги дава токму тие су држини на мојот newsfeed. И сите тие се еден момент на теми кои што колку по-добро ги порано ги запознаваме, толку ние ќе бидеме по-свесни дигитални граѓани. Медиумската писменост, особено во оваа дигитална ера која што живееме и така како треба да се почне од најрана возраст. При нас малко е поограничено од сватена, пред се мислиме на вестите. Меѓутоа, медиумската писменост подразбира чадар на писмености во кои што влегуваат различен вид на писменост. Кога збориме за медиумската писменост, 4 аспекти се вклучени во ово. Тоа значи да имаш пристап до информации, второ, да умееш да ги анализираш, трето, да умееш да ги оцениш и четврто, самиот да си креатор на медиумска содржина. Па според мене медиумската писменост представува разликување на вистината од лажна вест, но меѓутоа нели во денешно време, посебно затоа што имаме секакви медиуми и се повеќе медиуми, а ние младите повеќе пратиме на интернет портали, значи можеме да се судриме со некои вести кои што се лажни, односно секогаш треба да ги разликуваме вистината од невистината, затоа што секогаш веста која што е вистинита ќе биде подкрепена со повеќе факти и докази, додека пак лажната содржина, особено на интернет на одредени портали, секогаш не привлекува поради тоа што има некој многу примамлив наслов на одредена тема, можеби кога секогаш го отвараме затоа што не привлекува насловот, но меѓутоа откако ќе ја отвориме таа содржина, сваќаме дека можеби и тој наслов не е ниту поврзан со темата која што требала на која што сме мислеле дека ќе добиеме одредена информација. На што би внимавала на поети сега кога осознаа некој пример? На изворите од каде ги добиваме информациите, кои се автори на информациите, дали се веродостојни многу вести што можат само на лик, на прво читање, така да кажам, да изгледаат вистините, дека сепак може да бидат сосем извртена реалност од тоа што вистина се. Научив дека стари можам да пријавам лажни вести, не знае да се, во Совет на етика за во медиуми на Македонија. Во овие два дена, кога ја следев обуката, не можев да предпоставам дека до толку би можел да се изменат некои фотографии со кои што и јас би поверувала дека може би е вистина тој настан со тие слики.